Загреб, централноевропски и балкански град со богата историја и живописна култура. Загреб, главниот град на Хрватска, е волшебен град кој беспрекорно ја спојува својата богата историја со модерна, енергична атмосфера. Со својата неверојатна архитектура, шармантни улици, нуди уникатно и незаборавно искуство за секој посетител. Во срцето на Загреб се наоѓа плоштадот Бан Јелачич, кој всушност е главен плоштад во градот. Овој раздвижен плоштад е опкружен со барокни згради, во кои има кафулиња и продавници, што го прави совршена почетна точка за вашето разгледување на градот. Оттука можете лесно да стигнете до други иконографски знаменитости, како што е Загребската катедрала, прекрасна готска структура која доминира во хоризонтот на градот. Катедралата во моментот на нашата посета беше во фаза на реконструкција. Оттука почнува квартот Каптол, дел од Загреб, каде историски се наоѓа седиштето на Римокатоличката црква во Хрватска, а името Каптол всушност е метоним за лидерството на црквата кое го имала во минатото, но и на влијанието кое го има и денес во личниот живот на хрватските христијани. ХНК, епицентар на културната сцена на Загреб. Загреб е град кој го слави своето богато културно наследство. Хрватското народно казалиште или Хрватскиот народен театар е реномирана институција која е домаќин на различни претстави, вклучувајќи опера, балет и драма. Овој театар се наоѓа на плоштадот Република Хрватска и е една од повпечатливите стари згради во градот, која доминира на средината на плоштадот. Објектот е отворен во 1895 година и претставува необарокна зграда. Во непосредна близина се наоѓа и казалишна кавана, која е збиралиште на уметничкиот свет на Загреб. Тука ние направивме кафе пауза. Внатрешноста на кафаната е полна со театарски реквизити, како овие костими кои се користеле во претстави, а на зидовите се испишани цитати од реплики на театарски претстави, како овој цитат од прославената Господа Глембаеви на Мирослав Крлежа. За љубителите на уметноста препорачуваме да го посетат и Хрватското друштво на ликовни уметници, кое се наоѓа на средината од плоштадот посветен на жртвите на фашизмот. Архитектурата на Загреб е фасцинантен спој на стилови, кои ги одразуваат историските периоди и нивното влијание врз градот. Горниот град, со своите тесни улички со калдрма и историски градби, нуди поглед во средновековното минато. Долниот град е наследство од периодот на Австро-Унгарија, додека новите делови на Загреб се енергична област со модерна архитектура и жива атмосфера. Секако, во самото срце на Загреб може да забележите буквално како се спојуваат новото и старото, па така до необарокот прилепена е оваа ултрамодерна зграда, чија фасада е во контраст со околината, но и оваа висока модерна кула која доминира над старите згради на плоштадот. Во Загреб можете да уживате во широк спектар на храна која се нуди во рестораните, од традиционална балканска кујна до интернационални специјалитети. Секако, согласно патувачката традиција на нашиот портал, со ручекот и овој пат задолжително наздравивме со локално хрватско пиво. Без разлика дали сте љубител на историјата, љубител на уметноста или едноставно барате градски одмор, Загреб има што да им понуди на сите. Со своето топло гостопримство, богата култура и впечатлива архитектура, Загреб е град со одлична понуда за неколкудневен престој. Посетете го и доживејте го Загреб во било кој период од годината.